55-годишен маж од Кочани починал, а неговата 46-годишна сопруга е тешко повредена по семејна расправија што се случила во куќа на улицата Климент Охридски во Кочани. Од полицијата го потврдија случајот, при што информираа дека изутрината во 5 часот и 20 минути 30-годишниот Д.С. од Кочани пријавил дека во семејниот дом неговиот татко, 55-годишниот В.С., со остар предмет ја нападнал неговата 46-годишна мајка Н.С. Според информациите од полицијата, во нападот Н.С. се здобила со повреди и веднаш била пренесена во болницата во Кочани, а оттаму на клиниките во Скопје. Полициски службеници излегле на местото на настанот, при што го пронашле безживотното тело на В.С. со убодна рана во пределот на градите. Во текот на денот, увид направи јавен обвинител и екипа од полициската станица во Кочани, пошто ќе се работи на расчистување на случајот.